Треба ли уште нешто? Треба. А заповедајте. Треба еден муабет да направиме со тебе, чорбаџија. Добро, ти мислиш ние дека до толку сме улави, а? Мислиш дека не знаеме дека со нас мајтап си играш? Па ние знаеме дека ти си истиот човек. И чорбаџијата, и ој слугата. Така е, истиот сум. Е, па, што ни правиш вака? Абе, ништо јас не ви правам. Ја гледате ли оваа куќа? Гледате ли колкава е? Е, голема, убава, богата. Е, па што мислите? Ќе имав ли јас толку убава куќа, голема, ако не бев и чорбаџија, и слуга? А? Ќе давав ли пари некој да ми копа во нивата? Да давам пари некој да ми свари кафе? Или да дадам пари некој да ме двори? Ако тоа можам сам да го направам, зошто да трошам пари? А? Ако сум богат, нема да ми отпаднат рацете. Да, бе, чорбаџија, ама пожешко, бе, на нива да копаш. Не те личи. А, и в кал. Кал, не те личи. Чорбаџија. Абе, како не ме личи? Како не ме личи? Затоа што сум чорбаџија? Работата не бира ни богат, ни сиромав. Работата е за секого. Работата е за човекот. Разбравте? Од работа нема срамота. Е, видете се вие. Абе, здрави, прави. Абе, камен пука под вашите нозе. Работата треба да ви оди како песна. Како песна, бе, чорбаџија? Ајде, одете во дворот да се пресечам и ќе дојдем и тоа ќе ви го кажам.